Сакам да прашам, дали вие мислите дека со влез во Европската Унија ќе се намали проблемот, добро познатиот и нагласен проблем, со иселување на младите од нашата држава? Што ќе превземе Европската Унија по тој повод? Зошто нашата држава ќе стане попривлечна за младите, за тие овде да го исполнуваат својот капацитет? И какви бенефиции ќе имаме ние, младите, на кои што припаѓа еднината, ако влеземе во Европската Унија? You should study abroad at least one or the other semester. But you should have any opportunities to come back and to contribute to the further development of your country. Замисли, уште колку многу можеме да постигнеме заедно. Како да се заштити животната средина и производството на здрава храна. Кој би бил процесот на тоа да допреме едно европско ниво, да се зачуваме природата во Македонија, пошто имаме прекрасна природа овде. Би замолил е амбасадорот уште еднаш да ги погледнат условите кои што треба да ги исполнат земјоделците, за да можат да аплицираат за набавка на механизација. Мене ме интересира каков е ставот на Европската Унија по однос на ГМО производите. There are a lot of youngsters who are ashamed to speak for agriculture. That's true in this country. Повеќе информираност треба за земјоделците. Жените фермери имаат поголема предност и тоа е едно плюс за жените и општо за фамилиите. Имаме досега земено 3 трактори и приклучена механизација за обработка на почвата. Од ИПАР средства сме користеле 2 пати. Имаме современа лабораторија, а квалитетниот производ секогаш е продаден. Вечерашната дебата е предприемништво и конкурентност, едноставно да се слушнат мислењата на стромичани и стопанствениците за отварање на конзерно-преработувачки капацитети и производство на готов производ со додадена вредност. И оно што го видов дека и не е привилегија да се живее среќно само во голем град, туку подеднакво среќно живеат луѓето и во малите градови. Она што беше посочено во одговорите на граѓаните беше тоа што на Крушево му е потребна поголема промоција. Треба да се работи на проекти од областта на авантуристичкиот туризам. За секој град е потребно приказна да се направи, а ние во Крушево ја имаме. Вашиот впечаток околу тоа, околу интересот на младите во вашата држава да работат во државен сектор, односно администрација и во приватен сектор, и дали тоа се сменило со влезот во Европската Унија? Лошата состојба во здравствените установи, особено во болниците и неквалитетните здравствени услуги, се најчести констатации на граѓаните. Неопходно е потребен и дневен центар за корисниците на дрога. Пршембул кеми мачуни нукаше њогур дјуе жестикуляционите во персонат ме дегим. Тимит физик ме гјитха куштет, ку ни персон ме кароц апо ме пенгеса физике, мун те трајтоат гја гјит витит. Законодавната власт, извршната или судската, кај мислите вие дека е најголемиот проблем и каде треба прво да се почне? The major problems justice and fight against corruption. Само Штип е безбрана. Сакаме значи да се помогне конкретно Штип и околината на Штип. Како може малку полесно да стасаме до пристапните фондови и оно што е многу побитно до обуки, каде што би можеле младите да се обучат, бидејќи знаеме дека културното наследство е скапа работа и умешна работа, треба да се знае и умее, меѓутоа треба и да се има средства.
millions of Chinese, Japanese, Koreans, Indians, Latin Americans are not coming to Europe because of our beaches. They're coming to Europe because of our cultural heritage, because of our cities. This is what makes us so unique. Јас го препознав потенцијалот на мојот собствен град, на она што јас го работам и решив да се вратам во Охрид и на некој начин да почнам да се борам во мојата сфера на делување кон афирмација и промоција на Охрид и на културата и на она што би требало Охрид да стане во иднина. Колку што е екстремен спорт, толку е безбедно. Заради тоа што ние ги запазуваме сите оние европски стандарди, сите оние светски стандарди, за да може нели да понудиме подобри услови, подобри курсови, посовремена опрема и поголем број на инструктори во земјата да може да обучат поголем број на кандидати. Со помош на Ротари клуб и пријатели од Холандија донирахме околу 30 едрилици на клубот. Ќе кажам дека приоритетот во нашето настапување, нашите напори да влеземе во Европа, треба да се стави на активностите за поголема видливост на родовата еднаквост и да се препознае жената како рамноправен партнер во креирање и имплементирање на политики на сите нивоа во одлучувањето. Како ние во Македонија ќе се вклопиме со нашиот стандард, дали ќе се адаптираме на стандардот во Европската Унија? Попусто ние ќе работиме на јакнење на жената, на јакнење на незините капацитети, самосвеста, позицијата, ако тоа не оди во чекор и рака под рака со јакнење на нашите мажи. На вистина имаме големо енормно загадување на воздухот, почвата, водата, буквално на секој медиум. И на вистина ние оневозможен на елементарно право на живот во здрава животна средина. Граѓаните се многу малку информирани за нивните права. Многу мал дел од нив знаат дека постои ваков закон за бесплатна правна помош. Не знаат да препознаат правен проблем, не знаат каде да се обратат, не знаат на кој начин можат да ги остварат своите права. Бараме реформа во правосудството. Можеш ли да замислиш? Секако дека можеш. ЕУ за тебе.